Кузман Јосифовски Питу е роден на 23 јуни во 1915 година во Прилеп. Својот живот го загуби пред 70 години на овој ден во борба за ослободување на македонскиот народ. Тој бил главен организатор на антифашистичкото движење и народноослободителната борба во Македонија. На денешен ден, пред 70 години, Македонија изгуби уште еден од плејадата борци кои што го дадоа животот за нејзината слобода и рамноправност со другите народи. Денес се потсетуваме на вековната борба за слобода на македонските востаници и борци. Благодарение на нивните дела, ние живееме во слободна и демократска Република Македонија и за тоа сме им неизмерно благодарни. Кузман Јосифовски Питу се залагал за интензивирање на активноста за создавање на партизанските одреди во Западна Македонија. Ги формирал иницијативните одбори во 1943 година со цел целосно ослободување и обединување на земјата. Ги обиколувал населените места во западните делови на Македонија, каде ја интензивирал активноста за организирање на првите партизански одреди во овој дел од Македонија. Кузман Јосифовски Питу бил член на Подрачниот комитет на Комунистичката партија на Македонија, на Главниот штаб, на Централниот комитет на Комунистичката партија на Македонија и на Иницијативниот одбор за свикување на АСНО. На Преспанското советување, одржано на 2 август 1943 година, Кузман Јосифовски се залагал за формирање на македонски партизански одреди во Пиринска и Егејска Македонија и нивна заедничка борба со македонците од Вардарска Македонија, а со цел целосно ослободување и обединување на Македонија. Негова е идејата за формирање иницијативен одбор кој ја презел на себе одговорноста и го трасирал патот за организација и за одржување на првото заседание на АСНО, односно конституирањето на македонската држава. Кога се зборува за периодот од Втората светска војна, Кузман Јосифовски Питу бил еден од најзначајните личности кој оставил траен белег во нашето поблиско историско минато. Тој е една од централните фигури од поновата македонска историја, силен македонски патриот, личност кој како столп се вградил себе си, првенствено во втемелувањето и градењето на македонската држава. На денот на погибијата на народниот херој Кузман Јосифовски Питу, во кругот на касарната што го носи неговото име, свежо цвеќе положија претставници на граѓанските здруженија и партиските делегации.